Благодарам, председателке. Почитувана министерке, овдека има некое недоразбирање. Овој амандман го предлагам од две причини. Прва причина да се заблагодарам на актуелниот градоначалник Максим Димитриевски, што дел од моите проекти од програмата за 2017 ги реализира во Куманово. Тоа се кружница, рекреативен центар студена вода, тоа се проекти на ВМРО, 50 детски игралишта, ургентниот центар. Сите се фалат дека е на СДСМ-то ургентен центар. Првичните скици, јас лично сум ги цртал. Средствата ги обезбеди владата на ВМРО, тендерот беше завршен во владение на владата на ВМРО, средствата беа префрлени во владение на владата на ВМРО. Фактички тој ургентен центар е направен од парите на граѓаните за меѓутоа од владата на ВМРО. Првата причина поради која овој цевковод го ставам, ова е проект на СДСМ, проект кој зборува за континуитетот на владење на партијата СДСМ во Куманово. Уште 90-тите години направен е проектот за овој цевковод во должина од 12 километри. Тогаш се обезбедени средства од самодопринос. Направен е проект, направено е свечено отворање на овој проект, изградени се 800 метри од овој цевковод. Овој проект има и снимки, не сакав да ги ноцам сликите да ги покажувам овде. Тогашниот млад премиер Бранко Црвенковски со целокупната влада во тоа време на Република Македонија го отвораше овој проект. И тука се застана. Се изградија 800 метри од тој цевковод и тука се застана. Останатите цевки кои беа платени од самопридонесот, подосна фабриката ФЗЦ си ги зеде како свој влог во формирање на кумановското предпријатие Куманово газ. Куманово, значи, уште од 90-тите години го има проблемот со водоснабдување. Факт е дека има потреба од овој цевковод. Овој проект, како што кажав, 94-та е почнуван, за да потоа 2009-та, 2013-та е ветуван од тогашниот градоначалник Зоран Дамјановски, 2016-та е ветуван од тогаш под паролата Македонија му должи на Куманово и од самиот премиер. Вредноста на проектот беше ставена 5,5 милиони евра, бидејќи тогаш во проектот беа предвидени и две хидроцентрали кои треба да го исплатат тој цевковод. Затоа и е намалена вредноста, бидејќи тие хидроцентрали ќе требаше да се градат со јавно-приватно партнерство и затоа е намалена вредноста на 3 милиони евра за тие 12 километри цевковод. Куманово сега добива од постоечкиот цевковод, кој е во владение на комуналното предпријатие Водовод. Со цевковод од ФИ-500 треба да добиваат 220 литри во секунда, тие добиваат околу 180 литри, бидејќи на тој цевковод имаме многу диви приклучоци, бидејќи општина Липково немаше вода во тоа време. Квалитетот на оваа вода е втора категорија, така да со мали пречистителни станици можело да се користи, ако ништо повеќе, барем ко техничка вода. Потребата за град Куманово да може непречено да го обезбедува градот, во овој момент се надополнува со количини на вода од системот за наводнување. Има потреба, бидејќи градот се шири, да се направи цевковод кој ќе биде исто со ФИ-500, што значи нови 220 литри во секунда вода, а она што вие го дадовте во образложението, тоа е цевковод кој е регионален цевковод, кој е правен од браната Глажња, бидејќи овој цевковод треба да почнува од локацијата Калиште, тоа е во самото село Липково, а регионалниот цевковод е граден, зафатот е граден од браната Глажња и од тој цевковод треба да се направи водовод за Липково, за Отља, Матејче и за другите села Оризаре, Слупчане, и затоа и локацијата на филтер станицата што треба да се прави е ставена на повисоко, за да може
висината по природен пат да се искористи и да имаат и сите други села во општината Липково водовод. Значи, тоа е друг проект. Овој цевковод е друг проект. Значи, овој проект датира, како што кажавме, од почетокот на 90-тите години. Со решавање на овој проект, што, како што кажа, во континуитет е ветуван, за да 2017 на локалните избори од актуелниот градоначалник, од премиерот е ветуван во вредност од 5,5 милиони евра. Во време на ВМРО, кумановската фирма Водовод поднесе барање до Министерството за животна средина и се одобрени средства во вредност од 4,5 милиони евра за финализирање на канализацијата во општина Куманово и да таа канализација се финализира со тоа што сите фекални одводи ќе бидат соберени во пречистителната станица што за фекални води што има Куманово. Така да фекалната станица тогаш ќе можеше да си го оправда своето инвестирање во градот Куманово. Средствата кои тогаш требаше да се искористат за нови водоводи на блиските населби во Куманово не се искористија, се искористија во предизборни цели за асфалтирање на патчиња без програми и проекти во Куманово. Тие средства се финализираа и се завршија. Овдека имав амандман во ребалансот, кој по пети пат го ставав, сега веќе не го ни ставам, за водовод за село Пчиња, водовод за Љубодрак, Ново село Уминдол, водовод за Романовци, бидејќи Романовци има своја бушотина, користи вода, меѓутоа, Центарот за јавно здравје во Куманово врши континуирана анализа на сите локални водоводи што ги има во општина Куманово. Резултатите се катастрофални. Општина Куманово се оглушува од тие резултати, а локалното комунално предпријатие Водовод не излегува со проект со кој може таа најгорлива тема да се реши. Бидејќи во овој буџет сега, главната работа што министерот за транспорт и врски ја потенцира, што треба да биде во наредниот период, е изградба на водоводни и канализациони системи. Сметам дека со прифаќање на овој проект, ќе може да се покријат и водовод во село Пчиња, и водовод во село Билјановци, кој е на 3 километри, кој е споено со градот, а нема водовод, водовод во Љубодрак, водовод во Ново село, водовод во Уминдол. Тука е и Агино село доле, значи ќе има шанса со овие дополнителни количини на вода да се покрие целава оваа област. Мора да се спомне дека фабриката за вода, пречистителна станица Куманово, имаше некаде околу 320 литри обсек да може да преработува вода, сега е доградена, проширена, така да количината на вода која може да ја преработува е 400 литри во секунда. Фактички таа фабрика е веќе спремна да може таа дополнителна количина од тие 220 литри што ќе дојдат, да може да ги даде на користење на граѓаните. Зошто е горлив овој проблем? Затоа што во сите овие локални населби што ги спомнав, водата за пиење во училиштата е забранета за пиење. Децата се принудени да носат вода од дома. Децата во село Пчиња, тоа е живо село, децата во Љубодрак, Уминдол носат вода од дома. Бидејќи не е решено прашањето со водоснабдувањето, не може да се реши второто горливо прашање, а тоа е фекалната канализација. Сите даваат донации и средства за решавање на фекална канализација само онаму кај што има водовод. А со решавање на овој цевковод, тоа прашање би било решено. Сметам дека колегиве кои се од владеачкото мнозинство со поддршка на овој амандман ќе ја поддржат прво за добробит на граѓаните на општина Куманово, пошироко и сите села што гравитираат околу општина Куманово, а со самата поддршка ќе докажат дека лажењето предизборно
со капитални инвестиции ќе престане еднаш. Доколку го отфрлат ова, значи ќе имаат континуитет во предизборно лажење. Затоа што кажав, овој проект е 25 години. Благодарам.